Ова пресконференција прво треба да ни послужи да преку овој периодичен извештај утврдиме колку всушност се застапени детските права во Македонското собрание. Колку име на пратениците фокус децата и детските права и какво собрание и пратеници очекуваме во идниот мандат и во идното собрание. Тоа се многу важни пораки и очекувања од следниот парламентарен состав и забелешки на досегашната работа на досегашниот парламентарен состав. Лично не сум задоволен од ангажманот на пратениците, затоа што само 7 седници директно се посвети на детските права, тоа не е ни една третина, 27%. Или пак само во 6 предлог закони од тие вкупно 40 седници, тоа е 15%. Тоа значи дека мандатот на следните пратеници треба да биде поголем и проактивна улога да имаат и да не очекуваат да предлагачи се јават само владата или министерствата, туку и самите пратеници, кои се народни пратеници и забраници, да го стават во фокус детето и детските права. Секако не е задоволително ако знаеме дека иницијативата од Младински образовен форум коалиција Сега и првата детска амбасада во светот Мејеши, која неколку години наназад се залага да го активира и да го стави во законска рамка детското и младинско учество, каде што очекуваме идни граѓани кои ќе прават промени во општеството, да не се донесе тој закон и покрај сите наши напори и експертски да го понудиме како можност да биде предлагач или собранието или Министерството за образование, тоа не се случи со овој парламентарен состав. И повторно ќе кажам, не беше коректно од нивна страна таков готов предлог закон од наша страна подготвен да не го прифатат. Второ што исто така лично не сум задоволен е тоа што и покрај тоа што политичките партии се заветија во нивните предизборни програми, кампањи дека ќе се залагаат заедничкото и одговорно родителство по развод да биде прифатено како рамка во законот за семејство со измени и дополни и покрај организирани две јавни расправи не доживеа исто така светло на денот овој закон кој ги регулира толку сензитивните проблеми каде што и на нашата SOS линија многу граѓани се јавуваат да не може да им се помогне поради бирократски административни потешкоти или немање добра волја од страна на Комисијата за труд и социјална политика и од страна на Министерството за труд и социјална политика да го регулира ова чувствително прашање по животот на децата кога се доведува во прашање статусот на детето по развод на нивните родители. И секако не сум задоволен ако прочитам и како граѓанин и како активист за детски права и како новинар од ваша страна да прочитам во овој извештај дека во собранието се говорело за загадувањето на воздухот. И тоа било така декларативно, да не кажам популистичко, без притоа пратениците да бараат конкретни мерки да се воведат европски регулативи, бидејќи целиме кон Европска Унија, за да се загарантира правото на живот на детето, кога знаеме дека 3.500 луѓе годишно умираат и дека секој второ дете има проблем со респираторни болести во Скопје, Битола, Кичево, Тетово, Гостивар и да не ги набројувам сите критични места во Скопје. Во Македонија. Во Македонија, благодарам. Не е коректно пратениците да вакво чувствително прашање, право на живот, да не им биде ставено во фокус и во агенда и во Комисијата за здравство и како пратеници и како влада и воопшто како држава која треба да го реши проблемот со загадувањето на воздухот и животната средина. Дури имаме парламентарна лоби група со пратениците формирано, и со нив имаме два пати до сега сретното, и се обидуваме да се наметнеме како партнери, значи да не биде тоа само следење, како мониторинг за состојбата, туку и да ги убедиме, да ги охрабриме, да им дадеме, ако треба и стручна подршка, да бидат проактивни, да ги поставуваат прашањата кои се од фундаментално значење загарантирани со Конвенцијата за правата на детето, а се детектирани и од граѓанскиот сектор и од граѓаните, значи проблематична состојба во државата. И има исчекорено, не е тоа доволно и не е задоволително. А досега сме имале неколку периодични извештаи и сите тие биле на 6 месеци поставувани и во сите досегашни извештаи се утврдува дека нема проактивна улога на пратениците во однос на
детските права, колку што реално има потреба и колку што реално ние, како граѓански сектор, очекуваме.